Татьяна Куцера-Досавлевич е оригінал русинка. Кога имала 12 години, родители приселились в Україну. І я вже се учила в школу в Україну, завершила українська школа і отішла на факультет в Москву. Що студіравте в Москві? Прихрамерна індустрія, леп. Во Русія студіїте за леп і белі пецива траат цілі 5 години. Ако земете библиотека за леп, то не знам колко полиці може да биде. Колко книги треба да прочиташ да бидеш інженер по леп. Петар Радосавлевич е пензиониран професор по руски јазик. По руски јазик предавам скоро по цело Скопје. Само мора се пофалам дека сум единствени професор по руски јазик кој издржал цел животен век да работи како професор по руски јазик и да биде пензиониран. Предавал во ГУЦ, браќа Рибар и во гимназиите Зефљуш, Георги Димитров, Никола Карев. Ова беше само вовет. Сега ќе се вратиме во далечната 1976 година, кога Петар и Татјана се запознале. Имено, Петар бил член на скопската делегација која патувала за руски Воронеж. Ние патувавме со возот од Софија и патувавме преко Киев, Москва, Воронеж. Влегува во возот група, руска група млади луѓе. Меѓу нив беше и Татјана, немаше место кај да седи и јас ја понудив да седи со нас. Така се ние запознавме со неа у возот и она ни даде број телефон. Се виделе во Москва на еден ден, па се разделила, секој на своја страна. 10 години комуницирале само преку писма. После цела деценија, Петар и Татјана пак се виделе. После тоа контактот бил почест и секоја година се случувало да одам за Русија. Конечно, во 2008 година, после 32 години познанство, Петар и Татјана се спојуваат во Скопје и влегуваат во брак. Па што не дојдовте порано? Живот. Ова е приказна за љубов која трае и трае. Ние сме цел ден тука. Може да замислите, 24 сата нон-стоп. И во тоа, да, љубовта нормално да има, ако нема, не можете да живеете заедно. Татјана цели 30 години работела во Летонија, поточно во Рига, а своето богато пекарско искуство од 2008 наваму го практикува овде. Произведуваат руски леп, бели пецива, бурек, и московски специјалитети. Научила македонски без проблем. Ама луѓе ми помогнале? Они доваѓаат се мене зборет, морам да одговарам. Така се научи. Петар има 67, Татјана 64 години. Од првиот брак Петар има син и ќерка. Од бракот со Тања син. Браво, голапчиња. Бог да ве поживее.